Го продолжуваме серијалот на разговори со деканите и продеканите на факултетите при Универзитетот Гоце Делчев. Денеска на ред е филолошкиот факултет и деканката на овој факултет, доцент доктор Драгана Кузмановска. Професорке, добро дојдовте во студиото. Добро ви најдовме, ви благодарам на поканата и се надевам дека ќе го привлечеме нашето внимание кон студентите пред се и кон нашите веќе запишани и кон идните студенти. Ќе зборуваме за вашиот факултет, нормално, за се оно што претпоставуваме дека ги интересира потенцијалните студенти. Најпрв според вас, што е оно што треба да го знаат оние кои што ќе се запишуваат на филолошкиот факултет? Па мислам дека филолошкиот факултет е една од најинтересните високообразовни институции, бидејќи со изучувањето на еден странски јазик, веќе се потврдува знаењето, односно познавањето на мајчиниот јазик, и на тој начин се возможува да се прекине бариерата која што постои кон другите култури, кон другите држави, за една меѓународна соработка, развој, без разлика дали станува збор за економски и за било каков државен интерес. Имате низа студиски програми, некои од нив може би ги знаат, меѓутоа да ги потенцираме, кои се активни сега моментално студиски програми? Во 2007, кога се основаше универзитетот, ние започнавме како Центар за странски јазици, меѓутоа веќе следната година, 2008, се роди идејата да се формира филолошкиот факултет и тогаш се акредитира и се оформија неколку студиски групи. Пред се англиски јазик и книжевност, германски јазик и книжевност, турски јазик и книжевност, македонскиот секако јазик и книжевност, италијанскиот и францускиот јазик. Значи, претпоставувам англискиот е најинтересен и најмногу се уште привлекува, да, се уште привлекува, меѓутоа знаете дека интересот и за другите јазици е голем, пред се имајќи во предвид дека англискиот јазик веќе е секој поединец или секој млад човек, не би рекла секој втор, туку секој млад човек го познава и се смета дека со изучување на друг јазик би имал поголем интерес за поголема на пазарот на трудот, можност да се. Кои се оние новини кои што се за оваа година студентска на вашиот факултет? Генерално што треба да знаат оние студенти кои што ќе дојдат? Па, ние со големо внимание сега работиме на новата реакредитација на студиските програми и гледаме да најдеме еден нов начин или модул да ги заинтересираме што повеќе студентите да се запишуваат на нашиот факултет. Секако интересот е голем. Годишно запишуваме околу 200-250 студенти, што за еден млад факултет е една извонредна бројка, меѓутоа се стремиме секако кон повеќе. Интересно е дека овие години ќе посветиме поголемо внимание на праксата, бидејќи со поврзувајќи го теоретскиот и практичниот дел се профилира еден профил кој што е баран, многу баран на пазарот на трудот, се разбира не само во Република Македонија, туку и на европските пазари. А ние сега го започнавме, како што вие сте сведоци и го забележавте тој настан, с проектот ПСД, тоа е словенската преведувачка куќа, која што е широко позната низ Европа, и ние како универзитет и како факултет склучивме договор нашите студенти да изведуваат пракса преку нивните профили, на тој начин што на нашиот факултет се инсталира нивните ТРАДОС програми и нашите студенти, вклучувајќи се во нивниот систем, овозможуваат значи пракса. Што значи тоа ТРАДОС програм? Тоа се информатички подпомогнато преведување, значи имплементирање на информатиката во начинот на преведување и штедење на време секако и ресурси и една извонредна можност за едно вработување на нашите студенти. Сега имаме еден конкурс кој што го објавува ова преведувачка куќа и на која што можат да се јават секако и граѓаните и веќе завршените наши студенти и идните студенти, и да се пријават, да пополнат некои апликации, да направат едно тестирање, еден вид на тестирање, и најуспешните, оние што ќе покажат поголемо знаење, секако можат да бидат вработени во оваа куќа,
преведувачка куќа со тоа што ќе работат од дома, а ќе бидат... Да, претпоставувам дека тоа е еднината на преведувачите од дома, а може би според вашите информации има студенти кои што веќе го прават дома онлайн. Да, да, тоа е веќе тренд во последните неколку години, меѓутоа ние како филолошки факултет веќе го вклучуваме тој тренд и во самата институција и секако го поддржуваме, бидејќи секако младите треба да ги следиме, не само да ги учиме и подучуваме, туку можеме и од нив многу да научиме. И мислам дека ова е иднината и дека треба со почит и респект да се однесува. Што се однесува кон другата пракса, да, во следните месеци, април и мај, веќе интензивно работиме на работилници. Месецот април ќе ни биде месец на преведувачи и во овој месец ќе поканиме видни професори или стручњаци од овој дел, кои што ќе ни помогнат, односно преку работилници со нашите студенти, ќе им помогнат да ги осознаат тајните на преведувањето, додека пак во месецот мај ќе се посветиме на книжевноста и овде ќе повикаме литерати кои што се видни и во Македонија, секако и од странство, и ќе се обидеме да ја продлабочиме таа врска помеѓу јазикот и литературата, бидејќи ние произведуваме кадар, не само преведувачи, туку и наставни кадри кои што секако се повеќе си го наоѓаат своето место на пазарот на трудот, односно во нашите основни средни училишта, не само во градот, туку и пошироко, а секако имаме најава дека веќе наши студенти се вработени и во странство на соодветно место. Ги споменуваме само оние странски јазици, меѓутоа имате и македонски јазик и книжевност. Каков е интересот таму? Се интересираат ли младите за овие студентски програми? Да, секако дека се интересираат и поради тоа имаме отворено и втор циклус, а секако и трет циклус на студии. Во 2014 се акредитираше и третиот циклус на студии за македонски јазик, литература и култура и овде веќе имаме кандидати кои што се интересираат и се запишуваат и секако ние мора да истакнеме дека ако не си го познаваме својот мајчин јазик, не можеме, колку и да сакаме, да го познаваме или да го користиме странскиот јазик. Затоа и во новите студиски програми кои што сега ќе ги реакредитираме, македонскиот јазик е доста застапен. Имате ли склучено договори со странски меѓународни универзитети за соработка и што тоа значи за студентите? Можат ли можеби тие додат на размена во некој од тие универзитети? Да, секако. Универзитетот особено посветува поголемо внимание на ова и ние секако како филолошки факултет тоа можеме да го направиме и успешно го правиме, особено со странските институции. Сега е интензивирано тоа и се работи се поинтензивно на мобилност на наши наставен кадар, секако и на студентите, за да може да се зголеми мобилноста и да можеме ние нашите искуства да ги пренесуваме таму, а секако и нивните искуства овде. Еве, од Фулбрајт минатата недела имавме еден гостин, познат литерат, кој што гостуваше во нашите во нашата институција, се запозна со нашите студенти, им го привлече вниманието за книжевноста и културата. И мислам дека тој серијал на такви гостувања продолжува и во иднина. Значи, ние каниме гости, но секако се надеваме дека и наши професори би можеле да отидат и веќе се подготвуваат некои од нас да заминат. Спомнавте Фулбрајт, кои се можностите кои што ги нуди вашиот факултет во смисла на стипендии? Има стипендии од Универзитетот Гоце Целчев, меѓутоа останатите институции се интересираат ли можеби да спонзорираат, да финансираат студенти? Да, да, секако. Ние како филолошки факултет сме малку специфични во однос на тоа. Значи, имаме поголема можност за мобилност, секако ако ја искористиме. Еве и самиот универзитет нуди стипендии кои што би можеле нашите студенти да ги искористат и веќе огласот е во тек и мислам дека студентите се пријавуваат. Меѓутоа имаме и стипендии, односно наши стипендисти од ДААТ, тоа е германска институција која што се занимава со стипендирање на студенти од различни земји, секако овде е вклучена и Македонија. Доста наши студенти го искористија тоа, се вратија со позитивни искуства, ги пренесуваат на нашите студенти и нам. Исто така, а и Фулбрајт има своја програма преку која што ја зголемува нашата мобилност и интересот на студентите. Често пати знаат да организираат и работилници и нивни гостувања, за да можат да
по-транспарентно да се запознаат студентите со нивните можности. А секако и на веб страната ги има сите информации потребни во... За... Се интересираат ли студентите, аплицираат ли новие можности за стипендии кои што ги имат и кои студентски програми, затоа што предпоставувам дека студентската програма за македонски јазик не добива соодветно толку стипендии како она за германски, да речеме, со оглед на тоа дека даат финансирање. Да. Можеме би можеле така да сватиме, меѓутоа еве интересен факт што на нашиот универзитет, односно на филолошкиот факултет при институтот за јазици се дојде една група на кинески студенти од филолошки од нивниот филолошки факултет кои што се интересираа за изучување на македонскиот јазик. Тие почнале таму да го изучуваат македонскиот јазик, дојдоа овде еден два семестри има студентска програма по македонски, по македонски јазик, па студентите се интересира и прашањето на нашите колеги и нашите студенти што се овде им беше зошто баш македонскиот јазик, зошто токму во Македонија дојдовте. Знаете дека Македонија веќе е отворена за соработка, особено економска, кон сите држави, особено кон Кина, и еве една можност тие студенти да можат да го знаат нашиот, да го познаваат нашиот јазик, па кога доаѓаат наши делегации да имаат можност да им помогнат на нивните работодавачи таму да можат да полесно да се снајдат. И што е најинтересно, дека студентите се задоволни од изучувањето, веќе почна А1 ниво го завршија, почнуваат второто ниво да го изучуваат, знаат да се снајдат нели во основни ситуации. Да, можеме и... да ги забележиме и незграно. Да, да, овде се присутни и мислам дека тоа е еден поттик, односно еден показател дека на вистина треба да си го ценим македонскиот јазик. Не е за, не е за непочитување фактот дека еве токму од Кина дојдоа да се интересираат за нашиот јазик. Оно што сакав да ве прашам се и странските студенти, кога веќе ги споменавме, освен кинезите, има и многу други странски студенти. На што се должи ова, кој е вашиот став, кој е вашето мислење? Преовладуваат и студентите од Турција, да. И тие најпрво го изучуваат македонскиот јазик, а потоа се запишуваат на нашите, на нашиот универзитет, односно на нашите факултети, во зависност од нивниот интерес. Мислам дека сето ова се должи на големата реклама на Македонија, бидејќи ние веќе се отворивме како држава за соработка со многу земји. Еве и владата и самите представници од државата, представниците од универзитетот веќе имаат контакти со различни институции од различни области и мислам дека рамките, односно се кршат бариерите кои досега постоеја, а мислам дека тоа единствено може да се направи преку филолошкиот факултет, бидејќи тоа е јазолот помеѓу странските институции и нашите институции. Сосем пред крајот, сигурно, оно што најмногу ги интересира, можностите за вработување. Рековте дека уште во текот на студирањето некои компании проявуваат интерес за вашите студенти. Како се движи пазарот на труд во Македонија? Има ли можност, може би, за вработување некаде на страна? Секако, секако. Значи, нашите студенти се барани. Бидејќи, знаеме, ја знаеме веќе познатата поговорка, колку повеќе јазици познаваме, толку повеќе вредиме. Еве сега со проектот на ПСД се покажа тоа дека колку повеќе јазици знае студентот, толку поголеми можности за негово вработување и ангажирање во оваа фирма има. Доколку знае два странски јазика, веднаш се пристапува кон негово ангажирање и добивање на хонорар за тоа. Во училиштата исто така. Овде е неминовно да имате филолошки факултет за да можете да работите како наставник по одреден странски предмет. Меѓутоа и како што знаете Штипе и индустријски, не би рекла толку индустријски, колку што е текстилен град, и секоја од конфекциите има вработено свој преведувач. Тие соработуваат со странство, значи е неминовна соработката со странство на нашите компании и е неминовно ангажирање и вработување на стручен кадар. И нашата цел сега како филолошки факултет е, ние претендираме да произведуваме професионалци, наставници, преведувачи и толкувачи кои што ќе бидат соодветно третирани, односно ќе си го најдат своето место на пазарот на трудот. И за крај би додала само дека
еден апел до нашата младина, дека колку по богата со наобразба младина имаме, толку посветла иднина ќе не очекува. Затоа, драги студенти, драги ученици, ве повикуваме да се запишете на нашите студиски програми, не само на филолошкиот, на сите на приугада, бидејќи на вистина се сте во центарот на нашето внимание, бидејќи самиот универзитет го почитува профилот студент и му нуди толку големи можности што би можел да се најде во било која од овие програми. Деган, ќе ви благодарам и со ова убав повик ќе го завршим овој разговор. Ви благодарам на разговорот, ви посакувам многу студенти. Ви благодарам на поканата, пријатен ден, се гледаме. Тоа беше се од разговорот со деканот на филолошкиот факултет, доцент доктор Драгана Кузмановска. Ви благодарам на вниманието и пријатно.